Коле Илиовски од кичевското село Милинце има 73 години и повеќе од три децении се занимава со пчеларство. Неговата приказна започнува по операција на гласните жици, откако му бил диагностициран канцер на грлото. Лекарот му препорачал мед како дел од терапијата, а тој, наместо само да го конзумира, одлучил и сам да почне да го произведува. Така, од лекување се роди љубов, која прераснала во животна мисија. Се занимава 30 години, идејата ми дојде пред 30 години, се оперисав од карцином на грло, на гласни жици. И професорот, жена ми, ки рече: „Слагај одма долу, купувај мед, како сакаш да се поправи, маш ти, ти да почнете пчели да чувате.“ Ки веќе одма ја истата година купив неколку ројои, ки чував село во Милинци. Во зенитот на своето пчеларење, Коле имал 170 кошници и произведувал до 3 тони мед годишно. Денес, поради климатски промени и други предизвици, има помал број на кошници, произведува околу 110 до 114 килограми годишно, кои ги продава исклучиво преку лојални купувачи. Климатски промени, нагло почна пчелите да изумираат, и нагло се намали. Па негде, како некој би рече, повеќе од ова што ќе го кажа, ве лажа. Просек е 10 до 14 кила. Зависи од годината, од ич да нема. Да, а ти го продаваш цел? Го продава. Си има стални купци, што мора да го чува цела година, не знам во кој период. Со текот на годините, Коле длабоко ја проучил природата на пчелите. Се грижи за нив со љубов, иако делумно го изгубил гласот. Сѐ почесто размислува и за глобалните влијанија, особено, како што вели, војната во Украина, која негативно се одразува на квалитетот на поленот. Климатските промени, два месеци немаше, 40 степени беше температурата, немаше приход да донесоа полен и не развија пчела, се заснија со малу пчели, ки умреа. Трето, влијае војната што е во Украина. Наглавно. Влијае војната. Пчелите не го конзумираат. И го чувствувате од Отровен е. И затоа нагло изумираат пчелите. И кога требаат, тие мишите, цуктот, све е во прашина. Денес, својата страст ја пренесува и на следната генерација, на двете ќерки, на кои им подарил по 40 кошници. Заедно произведуваат мед со висок квалитет и го нудат на заедницата. За да чуваш пчели, потребни се љубов, искреност и посветеност, вели Коле со гордост и ги охрабрува сите да се свртат кон природата.